Лидерот на третолигашката табела во групата Исток, тимот на Кет Гопекчево, во ова 22-ро коло ќе биде слободен, а паузата ја искористи одигрувајќи пријателски меѓународен натпревар со тимот на Септември од Симитли, Република Бугарија. Натпреварот заврши со победа на Кет Го, изразена со резултат 2 спрема 0, а стрелци на головите беа Мартин Стојанов и Андреј Симевски. Најверојатно Кет Го ќе одигра уште една пријателска средба во текот на следната недела, како загревање за дерби натпреварот со Кижовица во рамки на 23-тото коло, кое на програмата ќе биде на 6 мај. Кижовица пак во ова коло ќе гостува на Брегалница Голак во Делчево и мирно го очекува овој дуел, бидејќи е на второто место на табелата со 5 бодови предност пред тимот на Овчеполе. Еве ги комплетните двојки за ова 22-ро коло. Брегалница Голак Кежовица, Малеш Рудар 1947 и Слог 1934 Овчеполе. Слободен во ова коло ќе биде тимот на Кит Го Пекчево. Сите натпревари ќе се одиграат во недела, 29 април, со почеток во 16 часот.